По повод 28 август, денот на општина Пробиштип и денот на рударите, општината организира турнир во мал фудбал, кој ќе започне да се игра на 17 август. За најдобрата екипа следува награда од 50.000 денари, а второпласираните ќе добијат 20.000. Предвидено е да учествуваат 16 екипи, а сите оние кои се заинтересирани имаат можност да се пријават до недела.